Проектот програмата наменета за ромската заедница денес преку работилница беше представена пред ромите во Берово. Програмата има за цел да ги реши и подобри приоритетните проблеми на ромската популација, а воедно и самите роми да се вклучат и учествуваат во решавање на најгорливите прашања кои ги засегаат заедно со општината Берово. Во програмата Ромактет се вклучени 12 општини од Македонија, меѓу кои и општина Берово, и ќе трае 3 години. Фокусирана е на градење политичка волја и подршка на локалните самоуправи за градење капацитети за подршка на ромската заедница, како и формирање на локални акциони групи. Програмата Ромактет е европска програма, по која што е поддржана од страна на Советот на Европа и Европската комисија и се имплементира во Западен Балкан плюс Турција, во државите на Западен Балкан плюс Турција, во кој што Македонија е делот. Таа програма и македонската програма почна ќе се имплементира од оваа година и ќе трае до април 2020 година, и целта на програмата е во 12 општини да формира локални акциони групи во кои што представници од општинарите и представници од ромската заедница заеднички изнаоѓаат можни решенија и идентификуваат проблеми кои ги засега ромската заедница. Нашата цел на оваа работилница е да се слушнат, значи, од граѓаните конкретните проблеми и да може полесно да се делува како на локално, така и на национално ниво за разрешување на одредени. Ромското прашање и проблемите со кои се соочува ромската заедница се уште не се решени. Жалосно е во 21 век, каде што завршува асфалтот и започнува кал, таму се уште да започнува ромската заедница. Па така, научени од лекцијата декадата на ромите и некои други програми кои недоволно помогнаа за решавање на најгорливите проблеми, токму преку овој начин на действување кон заедницата на локално ниво во соработка со општините би вродило со резултат, истакна Исмаили, апелирајќи еднаш за секогаш да се решат инфраструктурните проблеми кои ги засегаат ромите во Берово, па и во целата држава. Ка ние научени од лекцијата со декада на ромите 2005-2015, еве сега сме 2018 година, за жал, ние мислевме дека за 10 години ќе се решат проблемите на ромите. По 3 години од таквата иницијатива, се уште ромите имаат горливи проблеми кои што ги засега во самите заедници. Дека не е направеното, направено и тоа не го негираме, меѓутоа е недоволно направено. На секоја што ако кажувам, жалосно на 21 век, каде што завршува асфалтот, почнува калот и таму почнува ромската заедница во Република Македонија и апелирам. Тука, значи, тој дел да биде стреден еднаш за секогаш. Знам дека не е лесно, меѓутоа е проблем кој што го влечиме над 15-20 години. На денешната работилница беа изнесени проблемите со кои се соочуваат самите роми, сепак освен инфраструктурните проблеми на веровските роми, како најгорен проблем е невработеността која е застапена на високо ниво. Прво, запослувањето е проблем. Второ, соседна социјалка што дава, тоа не стига за леп. Ово е да има вработување, мош, све тоа нема да бега од тука. Фама сите е проблем, немаш чија, значи невработеност. Значи соптени се ромите од секоја страна. Нула е направено за ромите од страна на декадата. Што е реално, нашите локални самоуправи не се во моќ, не можат да го решат прашањето. Ово е толку голем, меѓутоа верувам дека државата и фондации, надворешни фондации, еднаш за секогаш ќе имаат слух за ова прашање и ќе почнат малку по малку да го решават. Регионалната програма Ромактет е поддржана од Советот на Европа и Европската комисија и се спроведува во Западен Балкан и Турција, додека во Македонија ја спроведува Асоциацијата за демократски развој на ромите Сонце од Тетово.